Работнички игра најлошата сезона. Клубот е во длабока резултатска криза, како што ја заврши 2025 година, така ја започна 2026, продолжувајќи ја серијата на порази. Романдичарите се претпоследни со само седум бодови, имаат серија од само една победа, четири ремија и дури 13 порази. Променија неколку тренери, но резултат нема. Зимава промовира и неколку нови селувања, но никако тимот да излезе од серијата на порази. Од коло во коло, тимот од Дебар маало е чекор поблиску до испаѓање во Втора лига. Во моментот има негатива од 15 бодови во однос на седмото место, кое гарантира директен опстанок во елитата, а пак од Бара зоната имаат 12 бодови. Минатата сезона Работнички се бореше за титула во шампионатот и излез во Европа. Не успеа да освои титулата, но обезбеди излез во Европа. Но не се прослави многу, откако уште во првото квалификациско коло за Конференциската лига на УЕФА беше елиминиран, а сега тимот се соочува со најтешката мисија за опстанок во елитното друштво. Пролетниот дел Работнички го отвори со два тешки порази, загуби од Пелистер во Битола со убедливи 4-1, а потоа и градското дерби со Вардар го загуби со високи 0-3. Веќе во следното коло тимот на Работнички гостува во Струмица, каде ќе бара позитивен резултат против мотивираната Брера.